Добар ден, драги ученици. Јас сум повторно со вас во нашата е-училница, наставникот по физичко и здравствено образование во прво одделение, Горан Цветковски, од Основно училиште Костин од Брвеница. Денеска имаме цел на часот активности на снег. Движење по снегот, имате примери со сликички тука, како се движиме по снегот, и ве молам внимателно. Потоа имаме правење на снешко и снежни топки. Имате исто пример со слики, како да се прават снешко, топки. Потоа имаме на градење на фигури од снег. Пример, кујчички, замоци, кули и други фигури по ваш избор. Тука има и едно мое видео со децата од Основно училиште Гоце Делчев од село Лозовија, каде што ние во февруарот, во зимскиот период, се излегувавме на снегот и изведовме една активност. Потоа ве молам за внимание, ученици, облечете се топло, се разбира, јакна, капа, шал, нараквици, чизмички. Одиме надвор малку, да се израдуваме на априлскиот снег, да уживаме. Оваа активност да не биде повеќе од 1 час со времетраење, потоа, се разбира, дома, топол напиток, чајче, се разбира, и во топол амбиент. До видување.